Тања, ова е седмо по ред намалување на лековите, инаку намалувањето се случува на секој 6 месеци. Бројот на лекови е навистина зголемен од областта на сите заболувања. Предлагам тука да го слушнеме прилогот и изјавата на министерот Никола Тодоров од денешната пресконференција за седмото намалување на цената на лековите. 542 генерички оригинаторни лекови ќе добијат нова цена и до 50% пониски. Најчесто намалени лекови се за масти во крвта, притисок, шизофренија, антибиотици, цитостатици. Некои лекови се неколку пати намалени досега. Во континуитет ја спроведуваме со досегашните 6 намалувања на цените на лековите и опфативме досега околу 4000 лекови, а остварената заштеда изнесува над 36 милиони евра. Целта е да се унапреди достапноста на лековите преку финансиско олеснување за граѓаните, а воедно се остваруваат заштеди и во здравствениот систем и потоа тие средства во заштедата се искористуваат за инвестиции во самиот здравствен систем. Најголема заштеда при намалување на малопродажната цена се јавува кај следните лекови за остеопороза и згорчување на крвта. Кај бомбивата, тоа е лек кој делува на минерализација на коските, старата цена била 5269 денари, единствената малопродажна цена, со намалување на единствената малопродажна цена од 5269 денари на 2166 денари, се овозможува заштеда од 75500 евра годишно, според потрошувачката, имајќи предвид дека лекот има годишно потрошувачка од 1500 пакувања и со истиот се заштедува дури 3100 денари по пакување. Купната заштета на годишно ниво согласно потрошувачката изнесува 1.597.000 евра. А за детали кои лекови поточно се намалени, разговараме со директорката на Агенцијата за лекови, Марија Дарковска-Серафимовска. Кај кои лекови е постигната најголема заштеда во ова седмо намалување на цената на лековите? Добар ден. Како што веќе кажав, тоа е седмо намалување поред на цените на лековите, што во континуитет како реформа системска го спроведува владата на Република Македонија и Министерството за здравство. Така да со ова седмо намалување најголеми заштеди можеме да зборуваме од генеричките лекови носи јасналот, и бандронската киселина за остеопорозата, тука е синетрата, значи клопидогрелот како антитромботик. Од оригинаторните лекови би ги спомнала бомвивата, плавиксот, синтронот. Тоа се најчесто. Дали има лекови кои до сега никогаш не биле намалени? За колку се намалени? Соглед на тоа дека станува збор за седмо намалување поред на лековите, согласно методологијата за формирање на цени која е донесена од 2011 година, рече се сите генерички лекови се веќе неколку пати неколку кратно опфатени, меѓутоа има сепак има околу 10 на лекови кои што за прв пат се намалуваат и тука би го спомнала за листата дексаметазонот на Крка, тоа е трамадолите со така на Крка кои за прв пат се намалуваат во оние 10 на лекови кои за прв пат. Така, и колку лекови до сега нивната цена е намалена во овие 7 намалувања? Со овие 7 намалувања опфатени се вкупно 4500 лекови кои носат над 36 милиони евра заштеда на Министерството за здравство.